Пичујаки мои, денеска правимо нов серијал, а тоа е треба да видимо за колку дена ќе победимо шпил со карти. Значи, ставамо девет карти, ова кој е? Опа. Шест, значи, секој ден ставамо по, ова кој е, по девет карти на место. И треба да видимо дали е поголема или помала од било која бројка. Значи, те пример ќе идемо као поголема од двојка и ако е поголема, игра се, ако е помала, затвара се ти шпил. Значи, идемо со тоа поголема од овај двојка, помала од К, Q, помала од Q, четири, добро, поголемо од три, J, добро, помало од J, четворка, помало од овој J, видеокартата, така да. Сега, идемо. Помала од J, осмица, значи за секој уште се држимо, поголемо од петка, осмица, помало од седмица, ле, што е со картите? Помало од седмица кажамо, а поголемо, значи, паѓа ни првиот шпил. Ни е затворен. Сега, идемо. Ќе идемо со помало од осмица, поголемо од двојка, поголемо од тројка, поголемо од шеска, поголемо од седмица, помало од К, помало од деветка. Добро ни беше овој пошла, ама не, мора да се затворе. Идемо со поголемо од четворка, поголемо од осмица, ништо, помало од деветка. Кад дојде А, значи, тоа е или помало или поголемо од А, значи, у секој случај, проаѓаш на ова. Значи, идемо сега, ајде, еве, поголемо од А. Уште едно А. Поголемо од четири, помало од 10, А, поголемо од А, пет, поголемо од пет, седам, помало од седам. Занесемо се малце. Имаме уште три шпила. Помало од девет, поголемо од три. Што? Поголемо од... Паѓа ни овој, пошто се гледаше дека. Помало од девет. И поголемо од пет, помало од осам, помало од осам, поголемо од А, поголемо од четири, помало од К,